Да бидеш охриѓанец е голема привилегија, велеше професорот Борис Чипан. Да чекориш низ времињата и низ историјата, покрај Белото езеро исполнет со духот на светите Климент и Наум. Славко Упевче е еден од оние немирни трагачи влюбеници во Охрид, кој веќе 50 години своите платна ги обојува со сите овие земни и небесни светлини. Привилегија е да си роден во Охрид. Јас имав таа привилегија да бидам во Охрид, а уште поголема привилегија е што сум овде на овој извор на Охридското езеро, кај што е недопрена природа, кај што е се невино, чисто, убаво. Овдека е она инспирација која во текот на сите овие години на моето творење да добивам инспирација и да го сликам она што е чисто природно, она што е исконско, она што човековата рака не го допрела. И за жал, сега веќе повеќе се користи материјалното од духовното. И би сакал да остане духовното да биде појако од материјалното и светоста на Свети Наум и на изворите да остане нечепната. Во пастелите и акварелите на Славко Упевче првпат го видов Охрид под снег. Охрид намуртен и безбоен, но и Охрид во расцветено будење, ке запише академик Васко Ташковски. Охрид, убав ми, ти за мене рај си би. Ова место Свети Јован Богослов Канео е една од најискористените локации кои се символ на градот Охрид. Можам да претпоставам како оваа црква се градела пред околу 700 и повеќе години, со колку љубов, со колку желба неимарите ја посветиле на Свети Јован Богослов. Црквата ја имам сликано од сите можни агли и можам да кажам дека околу 50 години оваа црква е една од главните мотиви и преокупации во моето творештво. Овде се е тивко, се е мирно, овде е споен свемирот со сегашнината. Во 1967-8 година од овој камен со графит го имам нацртано овој манастир и мислам дека од тука почна љубовта према овој простор да се обековечува во сите можни варијанти и во сите можни времења. Така да Свети Јован Богослов е прекрасен во пролет, во лето, во есен и во зима. Со Славко Упевче се знаеме и се запознавме уште на наши мали нозе, дечиња од 57 година, 56 година, а тоа многу значи. Тоа е повеќе од половина век. А да живееш со некој другар, пријател кој те сака и го сакаш повеќе од 50 години, тоа е веќе дел од историјата. И мислам треба тоа
да ми представува и мене и нему задоволство и радост. Првите наши средби беа не по некоја случајност, по некоја си нужност, јас не признам случајно, секогаш кажувам, да се совпаднеме уште во тие мали години со уметноста. А која е таа уметност на тие 5, 6, 7, 8 години, ќе праша некој. Уметноста на нашите мајки и баби, кои ткаеја и создаваја такви бои и шарки. Неговата баба Рајна и мојата мајка Спасена на разбојот. Неговата баба сноеше, тој помагаше, мојата мајка ткаеше и јас и помагав и заеднички си разменувавме, може и Славко да каже, ете, како сведок на тие убави малечки дечиња и кросното и разбојот и многу нешта се заеднички така си ги делевме. На калдрмата горе во Месокастро, во градот, да, под тие убави трошни, но убави куќички кои многу раскажуваа за едно минато и тогашната сегашност. Не сегашната сегашност, значи има две сегашности. Тоа го гледам како двојствено. А оваа сегашност сепак е сегашност за едно време кога старите куќи, оние трошни, убави, прекрасни куќи, кои зборува помеѓу себе и дење и во ношните часови, како ние што сме заедно, така и тие беа заедно. И приметив и многу се израдував кога Славко се, мислам, предаде да ги представи, да ги оживее тие стари куќи, стари улици, стари калдрми, стариот живот, на тоа се вика неформалистичкиот живот. Значи, каде што све течеше на еден свој начин, спонтано, со радост, луѓето помеѓу себе, значи си разговара, се радува и тој тоа го представи во таа светлина, во тој, значи, сокак на вистината. Вистина, ќе речеме сокак на вистината, зошто? Затоа што во тој сокак се е поставено, се застана, ама застана во сликите на мојот колега, академскиот сликар Славко Упевче, и тој го постави на еден начин кај што ние ќе се восхитуваме на светлината на ликнидост за век и веков. Славко Упевче дипломирал на Факултетот за ликовни уметности во Скопје во класата на професор Рубин Скорубин. Во текот на изминатите 5 децении се представувал со самостојни и групни изложби во повеќе европски центри во Америка. Неговата творечка инспирација е Охрид. Екипата на Македонската радио телевизија бе една од ретките кои дошле и ме посетиле во ателието со оглед дека ателието е еден интимен свет на творецот и обично тој работи сам, без присуство на било кој друг. Би сакал да кажам една анекдота со мојот колега, познатиот Вангел Наумовски. Дошол некој кај него и му викаат: "Абе, Вангел, јас ќе дојдам во ателието, ти додека работиш, додека сликаш, јас во едно чоше ќе седам и ќе гледам само. Нема ништо да правам." "Нема проблем," викат Вангел, "може." Ама ја викат, сакам една контра, викат услуга, шо? Вечер кога ќе си легниш со сопругата, во спалната ќе седнам на едно столче, ништо нема да правам. Само ќе седам и ќе гледам. Кога уметникот влегува во своето ателие, тој се изолира од останатиот свет и живее во еден свој свет
исклучиво негов, во кој ги изложува емоциите врз платното, врз хартијата, врз она што ќе го створи и она што ќе после тоа се јавува како комплетно уметничко дело. Кога го читам овдека текстот на Гоце Ристовски, се подсетувам и на текстот на Блаже Коневски Светлината на очите за Лазо Личеновски, за неговата промоција, бидејќи токму овдека се кажуваат оние вонстранични нешта. Блаже Коневски го опишува слегувањето одводно, а овдека Гоце Ристовски го опишува движењето околу домот и ателјето на Славко Упевче, оние сите прошетки околу чинарот, чаршијата и така натаму, кои што секогаш завршуваат во ателјето на Славко Упевче. Во текстот на Блаже Коневски се вклучува тука фреската на Свети Трипун, а овдека неисклучиво можеме да го вклучиме портретот на Свети Климент, што го имаме низ сите македонски цркви, бидејќи ние не можеме да зборуваме за Свети Климент ако не зборуваме и за Славко Упевче, и обратно, бидејќи Свети Климент не спојува на извесен начин сите нас. Го гледам овдека и текстот на Славе Ѓорѓо Димовски, кој што го истакнува токму на медитеранското во сликите на Славко Упевче, а тоа медитеранско е особена одлика и на македонската поезија. Всушност, јас во сликите на Славко Упевче ја препознавам таа ликовна диалектологија и сега сакам со Никола да си ја споделам ова охридска диалектологија. Овдека секоја карпа има свое име. Како се викаат овие карпи? Охо. Мелодија, сите имиња носат некоја порака, церемонија, значи треба едно време да се додека се влезе, тука е ладно и свежо. Тоа е можеби едно медитеранско време церемонија, така тие убави ехо, така. Сите тие се врзани со охридски приказни, исто како кукулон, така, тоа е. Поткале, тоа се така, поткади. Живеел тука кадијата. Така. Денес некој етимолог ќе рече дека тука имало када, ама никому немало да му текне дека тука бил кадијата, од кадијата го забораваме на извесен начин. Но сето тоа живее во сликите на Упевче, како што наколја. Наколја, така, колја, така. Имало колови за да пристапат кајчината и чуновите, значи да се заштити брегот, имало во самата вода имало колја. А ова кај што бил сарајот на Джелјадинбек, тоа го викаме Поткади, така, значи кадијата, сараишче со едно убаво, така охридско, што е зачувано во Јано, а Јано, зашо се вика Јано? не знам. Јаневци, Јоновци, но некогаш тука се мешаат сите ти, кажа Свети Јон така, или Јон, Јован, тука се доаѓаат сите промени на охридскиот говор, исто како што во вашите слики можеме да ги видиме сите промени на Охрид. Охрид некогаш не бил ваков, но секое време си има своји особености. И Охрид секогаш треба да се слика во сликарството, да се опева во поезијата и да се представи во литературата. Не знам колку пати го нацртал Канео со црквата Свети Јован Богослов, Света Софија, Света Богородица Перивлепта. Не знам дали може да се најде слика, а на неа да го нема езерото и високото небо над Охрид, ке запише доктор Никола Бошале. Славко Упевче
е еден од оние уметници кои што во најраната фаза создале дела кои што биле на некој начин уметнички врв во неговото творештво. Пред 2 вечери овдека во оваа древност во Света Софија, Стеван Миленковиќ изведуваше дела од најпознати виолинисти на сите времења и за еден од нив рече дека неговите најрани дела се всушност најубавите. Пред некој ден тука во куќата на Робевци и јас се залепив за едно дело на Славко Упевче и му реков кога јас би купувал, би го купил токму ова. Не рече, тоа е од пред 36 години и тоа стои само дома. Не знае што е убаво, рече. Може би ќе ви прозвучам еретички, може би ќе слушнете нешто што не е за верување. Но познавам поединци кои што немаат ни С од светоста на Охрид, кои што не знаат ништо подалеку од джебот и буџеларот и кои што ако им кажете овдека да изградат станови за пазар, тоа ќе го направат без око да им трепне. Затоа Славко Упевче е последниот браник на таа наезда. Тоа што Славко Упевче ќе го сработи како Света Софија, тоа не е само слика што ние треба да ја гледаме. Тоа е една величенствена порака, затоа што тоа не е работа што се прави со неколку потези. Делата на Славко Упевче се монументални и по пораките и по начинот на изработката. Тоа не може да се изработи за еден час, за еден ден, за една недела, за еден месец. Затоа Славко Упевче е вреден и затоа јас сакам токму таа димензија да ја нагласам. Архитектурата на Охрид. Ние не знаеме што ќе се случува понатаму. Дај Боже да запре ова наезда. Но јас во овој момент сепак сум, ајде ако не голем песимист, некаков воздржан оптимист, дека нешто ќе се случи крупно во Охрид и дека Охрид ќе го спасиме. Моите слики се меланхолија на минатото време, ќе каже авторот. Во нив во целост е испишан Охрид, градот со непресушна древност. Езерото и манастирите, царевата тврдина, старите куќи и изворите. Затоа охриѓани со право ќе го наречат биограф на балканскиот Ерусалим. Да се видат само една-две слики од Славко Упевче, веднаш ќе се почувствува жуборот на времињата кои што изминале, исто како што жубори и оваа вода. Славко Упевче е уметник кој што преку своето творештво ги зачувал децениите во Охрид. Оние децении кои што кај повозрастните се само како едно сеќавање, едно одминато, нешто што доаѓа како некоја прекрасна приказна, но само приказна, бидејќи тој Охрид веќе го нема. Но затоа тука е нашиот уметник, Упевче, кој што во својата галерија на безброј слики го задржал автентичниот лик на градот. Лик кој што само преку неговите слики може да се реконструира автентичниот и стариот Охрид. Со уметникот јас се дружам околу 3 децении. Заедно размислуваме, разгледуваме, разговараме околу уметноста. Јас за зборовите, тој за сликите, но тука го наоѓаме заедничкото. Ако јас го наоѓам минатото, жуборот на македонскиот јазик во архаичноста на зборовите, тој го наоѓа во архаичноста на фасадите. Јас сум напишал 2 текста за него, од кои што едниот е исликана хроника на Охрид, значи исликана, не е сликана, во кој што се кажува за она
што веќе, како што реков, го нема во Охрид, а другиот текст се вика лирски медитерански блесок. Значи имаме во тој текст три компоненти. Едниот е лирски. Тоа значи дека неговите охридски фасади, неговите прозорци, неговите улички, неговите дрвја кои што повеќе ги нема, а посебно мноштвото на слики кои што го представуваат чинерот е една топла, блага, пријатна лирика која што го топли секое срце на секој јужнак. Потоа рековме, втората компонента е медитеранскиот блесок. Тоа е бојата, тоа е светлината на сонцето медитеранско, која што се одразува врз неговите фасади, врз боите на неговите фасади, кои што го сликуваат овој регион на земјината топка. И накрај блесок. Тоа е се она што блеска и што ни ги враќа спомените кон исчезнатиот Охрид. Во нашето дружење со Славко Упевче можеме да кажам доста анегдоти, доста приказни, но треба да спомнам дека тој е и автор на логото на поетската ноќ во Велестово. Тој го изработи логото како некој старословенски иницијал, како некој извадок од старословенска книга и поетска ноќ во Велестово е на црковнословенски јазик. Значи, исто тука како што тој го одразува, неговото сликарство го одразува минатото на Охрид и јазикот го одразува исконскиот почеток или исконскиот тек на македонскиот јазик. Токму заради тоа имаме таа архаична автентичност и на логото, како што имаме на сите негови слики. Мојот татко ми беше вечна инспирација, сигурно да почнам и да се занимавам со ова што го правам. Се сеќавам уште, не знам точно која година, меѓутоа на тогашниот локалитет Пантелеимон, денес познат како Плавачник, бевме во една бура, во едно страшно невреме, да го сликаме паднатото дрво на гробницата од Синан Челеви. И тоа беше една фаза кога татко ми го сликаше и паднатиот чинар. Тука се запознав со првите мозаици кои беа покриени под еден слој од песок и сигурно тоа тлеело во мене, па во текот на студиите во Факултетот за ликовни уметности во Скопје подлабоко се запознав и насочи во изучувањето на таа техника. Ово е место каде што извираат 9 извори кои го напојуваат Охридското езеро преку црниот дрим кој истекува од Свети Наум. Како студент често пати овде доаѓав со оглед дека тогаш во близина беше албанско-македонската граница и овде имаше едно убаво место каде што се собираа старешините и војниците од бившата Југословенска народна армија. На неколку наврати, со оглед дека бев во близина на тој воен објект, бев приведуван во станицата во Свети Наум, заради тоа што не знаеа луѓето што правам овдека, дали цртам или планирам да избегам во Албанија. Инаку, може да се види дека овдека е недопрена природа, овдека има само вода и зеленило. Тоа беше и мотив една година да направам
изложба на која беа околу 30 дела исклучиво со мотиви од Свети Наум и на кои единствено беше водата, растенијата, дрвата и рефлексиите кои ова место ги дава. Ние живееме во еден многу стар град, кој оставил многу културни пластови и традиции на градителство, да почнеме од античкиот театар па до велелепните храмови од Охридската архиепископија, како катедралната црква Света Софија, која е вечна, мислам, инспирација и за повеќе уметници и творци кои витисувале и работеле тука, така и амбиентот во кој се наоѓаат овие културни споменици, значи тој ансамбл на архитектонски градби кои го обкружуваат, се дел од културата и одразот и карактерот на животот на еден човек од едно време. Овој Охрид, што го откриваме на платната на Славко Упевче, постоел во времињата што изминале, пред десетици, па и стотици години. Но Упевче со секоја слика силно верува дека езерото и творечкото богатство на вековите ќе ги залечи раните што ги направило нашето време. На овие извори ги имам направено најубавите акварели и пастели. И сега баш ми е драго што после толку време се враќам на ова место кое за мене значеше живот и кое се надевам дека и натаму со уште поголем ентузијазам и секако со искуство ќе продолжам да работам, да творам и да го овековечам. Меѓутоа повторно уште еден апел да го зачуваме ова како што е, да не дојди овдека човековата рака и да го расипи.